Сакам да изразам огромно задоволство што денеска имаме двајца значајни личности овде во Струмица со официјалната посета на рускиот амбасадор, неговата екселенција, на овде во Струмица, а исто така и големиот пријател на Струмица, сликарот академик господин Потоцки. Денешниот настан за нас е од огромно значење од два аспекти. Прво, денеска, благодарение на донацијата од господин Потоцки, на оваа спомен биста на Јуриј Гагарин, оставаме вечна потврда на големото пријателство кое што нашата земја го има со Руската Федерација и овој споменик кој што денеска го пуштивме во знак на посетата на амбасадорот и како знак на благодарност на оваа донација од господинот Потоцки, останува овде во центарот, во душата на Струмица, да биде само символ на негување и надеж на пораст на тоа пријателство помеѓу Република Македонија и Руската Федерација. Истовремено сум многу радосен како градоначалник на Струмица, една од најземјоделските општини во Република Македонија, што токму иницијативата за оваа посета е токму економската. Знаете дека нашите надежи на струмичките земјоделци, но на и струмичките трговци и струмичките производители генерално е насочена кон Руската Федерација. Пријателскиот народ, сродниот народ и по култура и по дух, но и големиот народ и по број, за нас претставува огромен пазар и голема надеж за подобро утре. Веќе отворените чекори за склучување на спогодбата со слободна трговија со Руската Федерација за нас претставува навистина огромен потенцијал за извоз на нашите земјоделски производи. Токму тоа беше и темата на која што најмногу денеска разговаравме со амбасадорот. Во нашата агенда веќе ќе посетиме неколку производствени погони кои што извезуваат своји производи во Руската Федерација, за да може и амбасадорот да го види квалитетот на нивното производство и пакување. Она што од овде се произведува и оди на пазарите ширум Русија, но истовремено реално се надеваме дека покрај новите пазари за нашите земјоделски производи, гасификацијата како момент со Газпром и рускиот гас, кој што веќе доаѓа во Струмица, ќе биде уште една силна причина за големите соработки кои што и нашиот струмички регион, но и Република Македонија во иднина ќе ги имаат со Руската Федерација. Для меня большая честь сегодня находиться среди вас, в вашем прекрасном городе. За мене е голема чест да бидам присутен во овој прекрасен град. Ние дојдовме поради два настана. Первое, как уже упомянул господин градоначальник. Првиот настан е отварање на споменикот на човекот кој дадоа на човештвото, на земјаните пат во космос. И я искренне рад тому, что этот памятник будет находиться здесь, в городе Струмица.